дел од институциите веќе почнаа, дел од хирушките институции согласно распоредот за на работа на анестезиолозите, дел од другите диагностички струки, меѓутоа ренген снимањата се голем ризик заради тоа што многу често се стварат гужви во чекалните, а оваа категорија на пациенти е една од најосетливите заради тоа што во тие гужви може да се случи да има трансмисија на вирус. Меѓутоа мислам дека со посебните патеки го најдовме решението и или со определување на некои ренген апарати, тука зборам за компјутерска томографија, ехо, обичен ренген нативен или мамограф, кои што ќе бидат посветени само за овие пациенти, а зашто веќе денес или утре ќе направиме координацијата